Стадион. Емисија за вашата вистина. Костадин Богданов, адвокатско друштво Богданов и Богданов. Реков дека вие, речи си, сте специализирани за тоа која граѓаните, компаниите бараат оштета, обештетување од државата. Последна информација што имам за вас дека собирате вакви повеќе пријави, повеќе такви предмети и ги застапувате во Страсбур. А може ли нешто за тоа повеќе да ни кажете? Така, па, вие Страсбур е еден вид на, или мислам, меѓународен суд, како некоја инстанца надвор од државата, или еден вид под наводните четврта инстанца. Така што реално, кога луѓе во кигистар, па сите тука правни лекови, едино што останува, ако веќе е поминато апелација, Врховен суд и слично, да се продолжи во Страсбур со жалбените наводи. Е, сега, може да се поднесат од различен тип, нели, различен предмет, од граѓанска област, кривична област, управна материја и така натаму. Конкретно, ние повеќе работиме со граѓанската област, односно, барање на поштета, да кажем, од против државата во постапки кои што повде се закочени или не успеале да се завршат, односно се завршиле неуспешно. Па да ми кажете конкретно, на што најмногу се жалат? Од кои институции, од кои јавни предпријатија? Така, на кои случаи? Значи, од патиштата, па, од улиците? Да, моментов, најголем број на предмети има со оние странки кои што практично им се блокирани нивните побарувања од, за наплата од општините, од здравствени установи, јавни фирми, јавни предпријатија, кои што се подкапа на државните или локалните власти, но кои што се веќе со години и подолг временски период со блокирани сметки, на тој начин што не можат да се наплатат, нели, утврдените правосилни пресуди и побарувања. Така што во тој контекст планираме, нели, да се поднесе една апликација со цел да се оспори таа пракса на блокирање на сметките на државните или општинските предпријатија, бидејќи сепак се тие, нели, јавни предпријатија кои што би требало да се ги сервисираат своите побарувања редовно. Но, за жал, кај нас има пракса и веќе таа е широко распространета, да, преку председателите на судовите се утврдуваат лимити на сметките, под кој што лимит не може да се направи присилно извршување. И практично сите овие општини и предпријатија истично со години имаат средства на своите сметки помали од лимитот, така што со години не може да се направи присилно извршување, ниту пак доброволно ги сервисираат своите долгови. Така што доверителите се оставени во една лимбо ситуација и неизвестност до кога ќе чекаат и кога ќе може да се ги наплатат за своите првосилно утврдени побарувања. Го споменавме, Македонија пат беше тука представник од Македонија пат, таму има многу тужби, десетина години се влечат. Дали кај јавните предпријатија, комунални, улици, патишта, Скопје, Штип, Битола, се слични состојби, затоа што немаме баш најпристојни улици, многу често се раскопани, многу често има дупки, па предпоставам дека има многу граѓани кои што или се повредиле, или ги уништиле своите автомобили. И дали тоа тешко проаѓа на суд? Кој е вашето искуство? Па не, на суд, пред нашите судови проаѓа лесно, меѓутоа тешко проаѓа на платата после, од овие причини кои што ги наведов предходно. Особено тука предмети кои што споменавте, Македонија пат, кој што има огромен број на утврдени правосилни извршни пресуди против друштвото и побарувања. Тоа се, по моји информации, веќе преку 1000 доверители кои што чекаат за наплата кај извршители, разни извршители веќе со години. Основот на штетата не е битен, дали е, не знам, дупка, дали е некое регресно побарување, дали е долг по услуги и слично, но факт е, останува дека за овие јавни предпријатија, општини и така натаму, практично со години останува невозможна наплатата. Значи, лесно е да се добие или не е
проблематично да се добие правосилна пресуда и да се докаже основот, но проблематично е последна платата и да се изврши таа пресуда. Со оглед на тоа што имаат нели утврдени блокади на сметките. Порданов, имате ли искуство од Страсбург? Како Страсбург реагира на ваквите представки? Па видете, согласно праксата на судот, утврденото судско побарување со правосилна извршна пресуда представува еден вид на собственост на доверителот, што значи дека самиот факт што доверителот не може присилно да го наплати ниту пак доброволно или од страна на должникот, представува повреда на негова, на некој начин на неговата право на собственост и да располага со собственоста, затоа што тој е собственик на оние средства кои што се утврдени со пресудата. А самата тоа што не може да ги наплати со години представува ограничување на неговата собственост. И по тој основ судот во Страсбург практично ги разгледува овие предмети и утврдува дали постои повреда на конвенцијата од аспект на повреда на собственост или не. Вака само до сега не сме имале предмет и пракса, да кажем, конкретно по овој основ. Значи, сега планираме за поднесеме апликација до судот во Страсбург, меѓутоа може да се најдат слични ситуации по сличен основ против други држави, како еден вид на пракса на самиот суд до сега. Вака да ја прашам, кој смени име до сега, не се повеќе Македонија Пат поради преспанскиот договор, и тоа јавно предпријатие не може да оди во стечај. Не може да се ликвидира. Ме чудна ситуација, тука имаме едно двојство. Статусот е интересен. Статусот, фондот за или јавното предпријатие за државни патишта ги собира парите, Македонија Патни Зверувач упрефрла пари. Сега, господина што беше тука, Ристоски, вели, сега ги споделуваат одговорностите на суд. Може би тоа и вам ќе ви помогне, ако и фондот се уклучи тука, он секако има повеќе пари. Па, видете, нас реално не не интересира ниту па судот на Страсбург како е внатрешната поврзаност помеѓу јавните предпријатија, општините, локалната или државната власт и слично, или на кој начин се финансираат. Она што на судот во Страсбург му е битно е дали должникот е под капа на државата или општината, значи под капа на јавната власт, под еден, под два, дали има правосилна пресуда дека е должник, и под три, колку време му требало да ја исплати, односно, дали воопшто има исплатено своето побарување или не. Има и од судот во Страсбург толеранција, да кажам, во одреден временски период, да речеме 6 месеци до година дена, да еве биде закочена исплатата ради реструктурирање или ради тих други причини, на конкретна фирма, општина или што и да е. Но веќе периодот кој што надминува 6 месеци или година дена за неможна за наплата е проблематичен и може да доведе ова што кажа претходно до повреда на правото на собственост. Бидејќи судот во Страсбург гледа дали постои повреда на некое право кое е загарантирано со конвенцијата. Внатрешната меѓусебна поврзаност или како функционираат, него не навлегува во тоа, него интересира. За крај само да прашам со коронавирусот, со пандемијата, како адвокатите се справуваат, се судовите пак почнаа со полна пари да работат. Дали луѓето, граѓаните се плашат сега да одат на суд? Влие коронавирусот на целокупниот живот? Јас сум повеќе фокусиран лично на Страсбург, меѓутоа од колегите кои што повеќе застапуваат пред домашните судови, вака што во разговор имам информација дека најголемиот број предмети се одлагаат за претходно ноември, така да практично се одржуваат рочишта, значи не се амблок одложени сите, како што беше минатиот месец, меѓутоа и кога ќе се појави некој на суд, најголем дел од расправите се одлагаат. Секако дека се почитуваат уредбите, но очигледно постои страв кај се уште кај и кај учесниците во постапката и кај странките, кај сите. Може би онлайн судењата ќе бидат некакво решение? Па може да се каже, затоа што во сега случај судењата се јавни, така да и тоа е еден вид на можно решение. Стадион. Емисија за вашата вистина.